civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Почитувани, добре дојдовте во Цивил Престудио. Опозицијата и дел од јавноста во земјава постојано упатуваат критики за економската состојба. На власта и се забележува за животниот стандард, за сиромаштијата, за вработувањето, за тоа дека мерките со справување со пандемијата не дале резултат, се тврди дека нема странски инвестиции, дека домашните капитални инвестиции не се реализираат, а од друга страна пак институциите и статистичките бројки тврдат нешто друго. Дека по ударот од пандемијата економијата расте, дека антикризните мерки успеале да ја ублажат кризата, дека невработеността е на најниско ниво во историјата на земјата со 15,9%, дека растат и странските инвестиции, а и дека се реализирале бројни капитални инвестиции и инвестиции во инфраструктурата. Што од ова е вистина? Каква е економската состојба во земјата? Имаме ли шанси за поголема социјална правда? Какви се перспективите за нашата иднина? Ќе се обидеме да дојдеме до вистината и до одговорите на овие прашања со нашиот гостин во Цивил Престудио, Димитар Ковачевски, кој што е заменик министер за финансии во владата на Република Северна Македонија. Добре дојдовте во Цивил Престудио. Добро ве најдов, добар ден и благодарам за поканата. Најпрвин да почнеме со ете тоа што е најактуелно. Состојбата со пандемијата на вистина влијаеше врз економијата. Имавме минатата година еден сериозен пад, како впрочем и многу, речи си сите земји во светот, но, како што објави статистика, а и се пофалија доста владини функционери, во вториот квартал оваа година имаме еден прилично значаен раст од 13,1%, и според владата економијата ќе има раст годинава од 4,1%, а проекциите за наредниве 5 години ви се 5,4% раст. Кои фактори влијаат на овој раст? Дали е тој реален и дали е можеби преоптимистичка вашата прогноза за растот над 5% во земјава, тоа и се нема случајно во серија на земјата никогаш во овие 30 години постојани? Ви благодарам на прашањето, за комплексно прашање кое што заслужува комплексен одговор. Најпрво ја би почнал од самата криза 2020 година, практично таа започна некаде првиот квартал 2020 година, и тоа беше најголемата беспреседан криза во историјата на човештвото, која што беше криза предизвикана од вирус, значи здравствена криза, меѓутоа која што имаше исклучително големи негативни ефекти врз економијата во целиот свет. Значи практично глобалната економија беше стопирана и економската криза постоеше и на страната на понудата и на страната на поборувачката. Беа прекинати каналите на снабдување со репроматеријали, на транспорт на финални производи, а истовремено заради спречување на ширењето на пандемијата, голем број на дејности, угостителство, образование и така натаму, мора да бидат затворени заради заштита на здравјето на населението, а пак голем број на други дејности мора да работат со социјално дистанцирање, со намалени капацитети. Тоа бараше подршка од државата. Владата на Република Северна Македонија точно донесе 6 пакети на мерки во текот на 2020-2021 година. Тие пакети на мерки беа некаде 1,180 милиони евра, милиарди евра, што е 10% од бруто домашниот производ. А тие беа структурирани во неколку групи на мерки, и тоа директни исплаќања од буџетот кон компаниите заради задржување на нивната ликвидност и заради задржување на работните места. Втората група на мерки беа во однос на директни трансфери на финансиски средства на најранливите категории на граѓани, за да може да се заштити нивниот животен стандард, значи оние кои што беа со минимални примања, без примања, самохрани мајки, невработени лица и така натаму, сите беа опфатени со еднократна финансиска помош. Третиот сет на мерки беа фискални олеснувања, а тоа беше намалување и олеснување на плаќањето на даноците, данок на добивка, одложување на даношните аконтации и исто така намалување на стапките на додадена вредност во одредени дејности со цел да се стимулира нивната работа во време на криза. Добро, велите дека мерките всушност
ако ја добро ја разбирам вашата поента, придонесува за да... Така е, тие меки... Е, сега, на што ја темелите пак толку оптимистичката проекција за растот над 5% во наредните 5 години? Значи, тие мерки по својата природа беа наменети прво да ја спасат економијата, и второ, петиот и шестиот пакет на мерки беа со уште една цел, а тоа е да се отвори инвестициски циклус. И целта, апсолутно, значи ние, ако ги погледнеме сите економски показатели во текот на 2021 година, особено во вториот квартал, тоа ќе видиме дека сите клучни индикатори за перформанси се зголемени, односно, економската активност од аспект на извоз е зголемена, зголемено е индустријското производство, искористувањето на индустријските капацитети е на ниво од пред кризата, зголемено е нивото на увоз заради преработка и понатамошен извоз, зголемено е нивото на вработени, намалена е невработеноста и сето тоа укажува дека сме успеале да го да задржиме кондицијата на македонската економија и таа да биде во можност да продуцира раст после кризата, што во моментов го имаме со 13,1%. Впрочем, овој заклучок не е само заклучок на Завод за статистика на Република Северна Македонија, туку и на сите релевантни меѓународни финансиски институции, како што се Светската банка, Меѓународниот монетарен фонд и независните рейтинг агенции, како што се Fitch и Standard & Poor's, кои што го потврдија кредитиот рейтинг на Република Северна Македонија и ги потврдија робустните, навремени и ефективни мерки на владата за справување со економските последици од кризата. Дозволете што, еве, ќе ви конкрирам, не јас туку во имена тоа што се слуша во јавноста од опозицијата, тие пак велат дека странските инвестиции се паднати, дека се неспоредливи од времето кога тие владееле, дека капиталните инвестиции исто така не се реализираат, како вели опозицијата, шајка не сте заковале и цело време ги довршувате всушност, како што велат тие, нивните проекти. Која е вистината? Вистината е во бројките и вистината е во концептот на инвестициите. Ние имавме практично два концепта на инвестиции во времето на минатата влада, предводено од ВМРО ДПМНЕ. Инвестициите беа правени со прво, тие беа правени практично на 2 километри, најголемиот број на инвестициите во центарот на градот Скопје, каде што практично се градеа фонтани, споменици и така натаму. Зашто државата беше задолжена? Со некаде 10% од бруто домашниот производ беа земани евроврзници кои што сега ги раздолжуваме, кои што беа земани со високи каматни стапки, меѓутоа не продуцира никаков висок раст. Второ, во тоа време се поддржуваа странски директни инвестиции во зоните, меѓутоа странски директни инвестиции кои што исплаќаа минимална плата од 9000 денари и за што беа исплаќани субвенции кон тие инвеститори, ја го прочитувам секој инвеститор кој што дошол. Меѓутоа ние како влада имаме друг пристап, а тој пристап е прво се инвестира во продуктивни инвестиции, во инфраструктурни инвестиции и ослободивме еден циклус на инвестирање во за компаниите кои што се од Република Северна Македонија, што значи дека сите инвеститори беа изедначени. Од 2017 до денес, некаде над 380 компании, кои што се македонски, имаат искористено државна помош за потикнување на инвестициите. Тие имаат инвестирано во нови машини, во нови објекти и во нови вработени. А додека во технолошко-индустријските развојни зони, бројот, односно износот на инвестициите, во текот на последните 4 години е поголем од инвестициите кои што беа во текот на предходните 4 години кога на власт беше предходната гарнитура. Што значи дека сите показатели... Дека оваа споредба всушност не е вистина. Апсолутно, таа е невистинита споредба и дури тоа го потврдуваат и економисти за концептот на инвестициите и за ефектот на инвестициите го потврдуваат и економисти кои што имаат и универзитетски звања, кои што се практично едни од креаторите на политиката на ВМРО ДПМНЕ и кои што и самите ни своји академски или ни своји политички настапи се имаат оградено од начинот на кој што беше инвестирано во Република Северна Македонија во предходните години додека ВМРО беше на власт. Ние сметаме дека ова е вистинскиот модел, каде што ќе се инвестира во пропулзивни дејности, каде што ќе може секој инвеститор да инвестира. Вие знаете дека владата на Република Северна Македонија донесе и интервентен план за инвестиции, вон планот за инвестиции кој што се финансира од буџетски средства. Тој план за инвестиции е во висина од
Значи, тоа е долгорочен план за инвестиции и не е само од буџетски средства, туку и од средства од јавно-приватно партнерство и од други извори на финансирање со кои што се финансира енергетската транзиција на државата. Веќе знаете дека е донесен закон за стратешки инвеститори, каде што доколку има инвеститор кој што е приватен, било да е домашен или од странство, кој што инвестира во стратешка гранка во државата, со помош на овој закон се забрзува, значи се носи рамка во кој што се забрзува самиот процес на инвестирање и се прави поефективно и поефикасен целиот процес на инвестирање. Веќе е подпишан практично првиот договор за инвестирање во Ветерници, во Светениколскиот крај. Потоа има и уште други инвестиции кои што се во тек, меѓутоа сите тие се насочени во зелениот развој на државата, во градење на фотоволтаички централи, централи од ветер и така натаму, во транспортната инфраструктура, што секако дека ќе придонесе кон растот на економијата на државата. И затоа ние предвидовме дека оваа година економијата ќе расне со 4,1%, тоа веќе вториот квартал го потврдува, ние сега ќе искочиме како Министерство за финансии со нова проекција до крајот на годината и нема да ја намалиме проекцијата која што ја дадовме, а додека за прв пат во историјата на државата Министерството за финансии излезе со средноручна рамка, фискална рамка, во која што се наведени и трошоците и приходите, како и економскиот раст, и така да секој може да се информира и да учествува во критикување или во коригирање на таа економска политика. Сите овие инвестиции треба да продуцираат работни места, нели? Тоа е на крајот на денот целта на владата, затоа и ги потикнува за да се вработат луѓето и граѓаните да живеат подобро. Излеговте, тоа е Заводот за статистика, Агенцијата за вработување и владата излезе со бројки за овој историски, да речеме така, го квалификува и го врамува многу владини функционери успех, од 15,9% пад на невработеноста. Колку е ово последица на вашите реални, не вашите, нели, на политичката номенклатура што ја представувате, колку е успех на вашите политики, а колку е, нели, злите јазици, опозицијата, било кој велат, паѓа бројката на невработени затоа што младите се оцелуваат, луѓето бегаат, невработените ви бегаат, така. Која е вистината? Имаше секако влијание пандемијата, тука имаше еден пад, нели, многу луѓе изгубија работа поради сила на приликите, имаше некој оперира со бројка од 60.000 работни места изгубени. Иако никој не ја потврди оваа бројка, може би вие имате поточни податоци. Колку работни места сме добиле, колку сме изгубиле, зошто е оваа бројка ваква, историски успех, и дали овој тренд ќе расте понатаму, што може да очекувам? Јас во првото прашање практично ги кажав негативните ефекти од кризата и начинот на кој што владата се бореше преко економските мерки за заштита на економијата, да тоа го превенира. Тоа превенирање практично е и потврдено, бидејќи македонската економија минатата година падна за 4,5%, меѓутоа доколку не беа мерките, таа ќе паднеше за 8,7%, што ќе значише драматичен пад за економијата. Доколку зборуваме за проблемот на невработеноста, точно е, ние имаме во моментов историски најниска стапка на невработеност, и имаме исто така и за 2% изголемена стапка на вработеност на населението. Тоа е резултат на економските мерки на владата од 2017 до денес, бидејќи од 2017 до денес беа креирани 55.000 нови работни места, како резултат на политиката за поддршка на инвестиции, како резултат на политиката за субвенционирање на дел од придонесите заради изголемување на плата на вработените. А додека во време на криза, значи во тие 4 години, практично имаме 1,5 година криза, беа изгубени 20.000 работни места и тие беа исклучиво изгубени заради затварање на дел од бизнисите заради социјално дистанцирање и заради спречување на ширењето на вирусот. Меѓутоа, на нето, Македонија цело време имаше, Република Северна Македонија имаше намалување на бројот на невработени. Значи, тоа Заводот за статистика несомнено го покажува. Истовремено, со намалувањето на бројот на невработени, изголемувањето на бројот на вработени, и како ориентација на инвестирање во пропозивни дејности, ако ја погледнеме структурата на платите во Република Северна Македонија, тогаш ќе забележиме дека се инвестира во индустрии кои што имаат високи просечни плати,
тоа се IT индустријата и други индустрии, и кои што практично го креваат нивото на просечната плата во државата. Ние сме сега на просечна плата која што е 28.550 денари, што е значително повеќе од она што го имавме како просечна плата. Стигнете ли до ветените 600? Па, апсолутно дека ќе стигнеме, значи ние сме близко веќе до 30.000 денари и до крајот на овој мандат 34-35.000 денари, како што беше практично во програмата, се апсолутно остварливи. Би сакале малку да позборуваме за социјалната правда, тоа е една од темите кои што се важни за цивил и за цивил медија, како до намалување на сиромаштијата. Јазот помеѓу богатите и сиромашните не се намалува, како до одржлив и еднаков развој за сите. Ова се и социјалдемократски политики, дел од вашата програма, колку успевате да ги остварите? Дали се разликувате од вашата политичка конкуренција или имаат право тие што велат дека сите сте исти? Ова е дел во кој што апсолутно се гледа разликата помеѓу она што го имавме како економска политика пред доаѓањето на оваа влада, предводено од Социјалдемократскиот сојуз и незините коалициони партнери во однос на претходната. Прво, минималната плата со закон беше зголемена и таа во 2017 година изнесуваше 9.000 денари, денес минималната плата изнесува 15.200 денари. ВМРО, опозицијата, практично го нападја тој концепт на зголемување на минималната плата со аргументи дека на тој начин ќе се изгубеле работните места. Ја лично како економист апсолутно не верувам во концепт дека доколку се зголеми минималната плата, дека ќе дојде до губење на работните места, бидејќи за тоа треба други дисторзии на пазарот и тоа нормално не се случи. Значи имаме поголема минимална плата при зголемен број на вработени и намален број на невработени. Второ, просечната плата во 2017 година изнесуваше 23.850 денари, таа сега изнесува 28.550 денари, што значи дека и тука имаме зголемување од речиси 6.000 денари во однос на таа просечна плата која што беше пред 4 години. Исто така има зголемување на платите во здравството, во образованието, во безбедностниот сектор, а исто така се зголемени и социјалната помош за три пати, како и социјалната заштита и социјалните додатоци. Да не заборавиме дека беа воведени и дека беа зголемени и стипендиите за средношколците за дупло во однос на оригиналниот износ, тие сега се 3600 денари. Исто така беше зголемен износот на студентските стипендии и воведен износ за стипендирање на студенти кои што студираат природни науки, значи физика, хемија и математика. И последната мерка која што пред избори беше воведена, која што практично стоеше во ветувањата на владата и незините коалициони партнери, а тоа е воведување на студентски оброк за сите студенти на сите приватни, на сите државни и сите приватни универзитети во државата. Тоа е практично зголемување на студентскиот стандард, меѓутоа и зголемување на животниот стандард во однос на претходното, што го кажа. Концептот на враќање на парите кај граѓаните, исто така може да се види и низ концептот на мој ДДВ, бидејќи за изминатите две години кај граѓаните, преку концептот на мој ДДВ, вратени се 40 милиони евра. Кога ќе ги видиме сите овие трансфери и кога ќе ја видиме, например, и инвестицијската политика, во 4 годишен мандат, Социјалдемократскиот сојуз и владата предводена има реновирано и изградено повеќе градинки отколку во 10 годишен мандат минатата влада, или реновирано и изградено повеќе училишта за 4 години отколку за 10 години претходната влада, значи 60 училишта во однос на 56 за 10 години или 80 градинки во однос на 76 во изминатите 10 години, тоа практично покажува дека имаме влада која што е ориентирана кон инвестирање во практично зголемување на животниот стандард на населението. Еден од показателите кој што исто така зборува за нивото на животниот стандард е и потрошувачката кошница и односот со минималната плата. Тука ве нападна дека цените, да, вие сте покачиле минимална плата, просечната плата, нели, некои сектори взимаат повеќе, па статистиката како вели, некој јаде зелка, некој јаде месо, но просечно се јаде сарма. Колку успева да ги овие сите мерки, пакети што ги рековте, се, нели, општо познати за јавноста, колку успеваат да го ублажат ценовниот шок, кој што е последица, нели,
и на пандемијата, но и на некои други фактори. Значи, прво, тоа се две одвоени прашања, ја ќе ви одговорам и на двете. Првото прашање во однос на покривањето на потрошувачката кошница со минимална плата, бидејќи тука гледаме како каков е стандардот на најниско платените во едно општество и најранливите. Значи, во јуни 2013 година беа потребни 4,05 минимални плати за покривање на една потрошувачка кошничка. Во јуни 2017 година биле потребни 3,22 минимални плати за покривање на една потрошувачка кошничка, а во јуни 2021 оваа година потребни се 2,25 минимални плати за покривање на една потрошувачка кошничка во едно семејство. И од ова јасно се гледа како е подобрен животниот стандард на граѓаните на Република Северна Македонија. Кога зборуваме за инфлацијата, после секоја голема криза, ваква, од вакви размери, постојат инфлаторни притисоци. Ќе го издржиме ли тој притисок? Апсолутно. Македонија, значи, 30, Северна Македонија веќе, 30 години, нели, ја има таа политика на потиснување на инфлацијата, стабилен курс на денарот? Владата, со сите своји мерки кои што ги применува, се грижи практично за фискалната политика, додека монетарната политика е во ингеренција на Народната банка. А оваа криза, за разлика од претходната криза 2008, светската финансиска криза, ние имавме многу подобра координација на монетарната со фискалната политика и тоа е потврдено и од Министерството за финансии и од Народната банка во јавни настапи. Народната банка имаше исклучително ефикасна и ефективна монетарна политика. Значи, ние во моментов имаме најниска основна каматна стапка на Народната банка од 1,25%, што обезбедува ликвидност на стопанството, а истовремено нивото на државни резерви е на највисоко ниво при задржана ликвидност и сигурност на банкарскиот сектор. Во однос на самата инфлација, ние имаме проектирано во средноручната фискална стратегија инфлација од 2%. Оваа година заради притисокот од постпандемискиот притисок врз цените, ние имаме увезена инфлација практично, и таа е главно се состои од зголемената цена на енергенците заради истовремено покачување на побарувачката, односно зголемување на побарувачката и зголемувањето на цените на храната. Тоа според анализи кои што се прават од страна на економисти со светско реноме и од страна на Европската комисија, Светска банка, Меѓународниот монетарен фонд и така натаму, е притисок кој што се очекува да трае некаде до крајот на 2021 година и во 2022 година да имаме повторно стабилизација на цените и стабилизирање на нивото. Ние како влада секако тоа го следиме и интервенираме секаде каде што е потребно. Буџетот е во кондиција да ги исплаќа сите трошоци и сите обврски кои што ги има државата. Значи, гледате дека пензиите се исплаќаат предвремено, сите социјални трансфери се исплаќаат предвремено, здравствените трансфери се исплаќаат предвремено, субвенциите во изминатите 4 години се исплатени на највисоко ниво, иако година и пол е кризна година. И со тоа сметам дека финансиската и економската политика во државата се води на едно исклучително високо, ефикасно и на едно робусно ниво кое што обезбедува да граѓаните можат мирно да спијат, дека сите обврски кои што државата ги има ги финансира, а при тоа обезбедува економски раст и поддршка на компаниите за нов инвестиционен циклус. Ковачевски, ви благодарам за ова гостување во ЦИУ Прес студио. Се надевам ќе се видиме брзо и ќе видиме што од овие оптимистички проекции се остварило, што не, каде ќе бидеме тогаш, каде сме биле сега. Ви благодарам уште еднаш. Ви благодарам и на вас. Гледачи, останете и понатаму, и драги пријатели на Цивил Медија, останете и понатаму со нашите платформи онлайн. Ова беше ЦИУ Прес студио. Се гледаме наскоро. civilmedia.mk Слободно, независно, отворено.